Значи, во буџето за 2017 година за инфраструктурни објекти, односно капитални инвестиции се предвидени некаде околу 219 милиона денари. Од тоа за улици, реконструкција на улици и други објекти се некаде околу 212 милиона денари. Со оглед на тоа дека буџетот представува финален дел од сите програми кои што се донесуваат на ниво на јавните предпријатија, значи по согласно програмите на јавните предпријатија, сите улици и објекти кои што се предвидени и кои што се набарани на местните заедници, а се утврдени согласно приоритетот кој го воспоставуваат во нашите служби, значи најголем дел од дадените предлози се прифатени, така да веќе и чувте предходно во врска со улицата Личка, дека таа е точно проверивме влезена во програмата, така да најголем дел од барањата на граѓаните се составен дел на програмите кои што се изготвени од страна на јавното предпријатие ИСР и јавното предпријатие Стипион. Колку имате за невладени, колку имате за медиумен предпријатие за 2017? Значи, во врска со невладените организации има предвидено 700 000 денари, за кои треба тие да поднесат проекти, кои проекти ги утврдува комисиите на Совет и доколку тој проект е бенефит за граѓаните, тогаш се одобруваат средства за користење на овие средства. Додека за јавни медиуми како ставка нема, бидејќи тоа се во обштите трошоци кои што може да се реализуват преку годината во буџет. Парите од минатите години искористени? За жал, многу малку се искористени, бидејќи немавме добиени средства од делот на невладените организации како иницијатива, по кој би разгледувале нивниот проекти за да се прифатат. Има некои ситни, мали издруженија кои што во делот на програмските активности се помогнати, како преку дозволување на бесплатен превоз, потоа користење на простори во општината, и подржување во смисла на некои соодветни датуми и правници кои што ги имаат исто. За образование имате 0 денари за 2016-та, барам до третиот квартал, за 2017-та имате ли освен блок дотација? Значи, финансирањето на образованието спаѓа во делот на блок дотациите и затоа се утврдува во страна на владата преку републичкиот буџет и ресурните министерства и се одредува износот кој што ќе биде задоволен за финансирање на образованието. Во буџетот на општина Штип нема предвидени средства за во делот на образованието. Од кредитите што имате уште за враќање, колку пари во буџет за 2017? Значи, кредитите се сервисираат редовно. Тоа се двата кредите од фондацијата Джајка за филтер станицата и во делот на кредитот од Светска банка. Тие се сервисират редовно согласно динамиката и исто така и во ова година предвидуваме средства доколку дојде до плакање на кредитот од Европска банка за развој, која е земена од јавното предпријатие ИСР. Меѓутоа, сега за сега и во оваа година тие го сервисираат долго, така да и во 2016 немавме исплата по овој основ. Очекуваме и се надеваме дека и овие средства кои ги планираме во 2017 година дека нема да се реализира. За кој кафе износ станува? Ама тоа не го знаеме, затоа што колку ќе има за интервенција од страна на министерството за финансии и колку нема да се сервисира јавното предпријатие, толку ќе се реализира.